Покрај прославата за Денот на општината 3 ноември, нам ни е ова недела, недела на хуманост. Меѓу хуманите работи што ги правиме и акцијата за дарување на крв. Правиме вообичаено две акции за дарување на крв, во кои се вклучени граѓани од општина Карпош, вклучени се и вработените од општина Карпош. Ова е 40-то по ред, 40-то по ред дарување на крв, а трае веќе колку, отприлика 20-тина години, затоа што по две годишно правиме. Сакам да упатам апел до сите граѓани, како и вработени во општина Карпош. Секој што е здравствено способен треба да даде крв. Со нашата дадена крв се прават и крвни продукти кои се битни за пациенти кои што се во тешка здравствена состојба, со тоа подобруваме нечијо здравје или спасуваме нечиј живот. Информиран сум од страна на Црвениот крст дека оваа година, минатата година, значи, сме имале 59.000 крвни единици дарувано крв, а било планирани 55, значи 4.000 се потрошени повеќе. Оваа година веќе е планирано на 60.000, а можете да замислите Словенија, на пример, 100.000 крвни единици дарување. Што значи дека хуманоста меѓу граѓаните, како и развивање на свеста, медицинската култура и културата на помагање и дарување на крв треба да ја дигнеме на многу високо ниво. И токму причината за оваа акција што ја правиме е да ја подигнеме свеста за крводарување кај граѓаните на општина Карпош. Дали општина Карпош сѐ уште е лидер во дарување крв во Македонија? Па, 600, се сеќавам, 38 крвни единици во еден ден, сѐ уште мислам дека тој рекорд не е оборен.